Крушево este cunoscuta destinație de turismo pe nivel internațional, de tuțaței ca luvor turismul alternativ și înaltul adrenalin. Cum de Vasilia noastră, așiță și de tuxene. A confirmare te istă este și amintatlu proiectul de Unia Europeană de colaborație anamise de daule sinure cu căsăbălul Elbasan de Albanie. Proiectul Crușova și Elbasan, precunoscută destinație de turismo anamise de daule sinure, ca este în cadrul de programa de colaborație anamise de sinure cu Republica Albania, are tu scupo să dară una legătură anamise de doli căsăbați tu sfera de turismul și de priun sibă una cunoscută destinație care va sibă vizitată de turiștii de dunia tută. Crușova și Elbasan va lucrează de creșterea capacitetelor a doilor căsăbați tu sectorul de restaurane și catering și creare mai avută ofertă și promoție. Aici proiectul se realizează cu ajutor a Uniei Europene și te ței tie vinirea pe 16 de mai. Tu vizita căsăbălului Crușova era ambasadorul a Uniei Europene tu Republica Macedonia din Nord, domnul David Gir, care după andamase, care uve, cu Consiliul a Comunei de Crușova și prot loma căsăbălului, domnul Tome Hristoski, doi ave конференция ти преса нинте медиумиле. Добар ден, почитувани медиуми, почитувани наши сограѓани, граѓани на нашата држава. Денеска чест и задоволство во Крушево е да дојде евроамбасадорот за прв пат, овој амбасадор Дейвид Гир, господинот Дейвид Гир, со кого поблиску се запознавме како се имплементирани средствата со кои ги имаме имплементирано како општина од страна на Европската Унија и Светска банка. Овие средства поблиску се запознавме како се истите имплементирани, како реализирани. Затоа денес исто така градиме успешна приказна за нашето Крушево, заедно со нашите партнери од Европската Унија, со нивните данъчни обврзници и како Крушево се гради и развива секојдневно. Во поглед на инфраструктура, во поглед на што значи развој на адреналинскиот туризам, другите спортови, туризмот воопшто во нашиот град и развојот и успешната приказна пред се на нашата општина. Колку средства користи од Европската Унија и Светска банка Крушево и зашто најмногу? Во моментов имаме реализирано повеќе проекти, како што е последниот Прекуграничната Соработка со градот Елбасан, Република Албанија, кон Европската Унија. Претходно добивме грант од 500.000 евра од Светска банка и Европска Унија за реконструкција на спортска сала, сувенирници, улично светлување во градот, горе на полетиште паркинг на самото полетиште, инфраструктурата, подобрување на патишта, позади мене се наоѓа горната училишна зграда која е комплетно реконструирана со ИПА фондовите, околу 300.000 евра. Зборуваме за значајна сума, иако не е доволна, јас викам често во празна куќа треба се, меѓутоа работиме доста со проекти од кои очекувам во наредниот период да се прошират и продлабочат соработките и интензивираат по поглед на инвестиции. Докаде е проектот за прекугранична соработка со Елбасан, колку што знам, уште една година има рок да се заокружи. Иако имаме рок уште 365 дена или една година наредна, во моментов проектот е во напредна фаза, односно во реализација на крајна реализација на самиот проект. Потполна функционална целина на самото полетиште, што значи безбедно, сигурно одвивање на сообраќајот на самото полетиште, паркинг простор, имплементирано 200 лет нови сијалици по главната сообраќајница низ градот, со тоа значително се подобри уличното осветлување, добивме енергетска ефикасност во градот и исто така и другите проекти се добро реализирани и функционираат. Имаме функционална целина на сите објекти, инфраструктурни проекти во нашиот град. Добар ден на сите. It's a real pleasure to be here in Krushevo again. The first official visit, but not the first private visit here at all. In many ways, Krushevo is a small obština with about 9,000 citizens, but I like to think of it as the beating heart of the country, given its history and its rich culture. Добар ден на сите, навистина е задоволство да се биде во Крушево.
Прва официјална посета, да, меѓутоа ова не е и прва приватна посета денеска. Морам да кажам дека општина Крушево е мала општина која што брои некаде околу 9000 жители и тоа е срцето, тоа е пулсот на самата земја, токму поради историјата, богатата историја, богатото културно наследство кое што Крушево го има. And I think Krushevo has given more than can be expected in terms of its contribution to culture, writing, music and art. It's really outstanding as a center. И исто така мислам дека Крушево во иднина има многу што да придонесе во развојот на културата на оваа земја и исто така преку пишување, преку развој на музиката и исто така својот придонес кој што Крушево го дава на самата уметност за кој што мислам дека е извонено. So we're very pleased with the cooperation that we have with the Obština and the way in which we've been able to contribute to improving opportunities and improving living standards here in Krushevo. И исто така од другата страна, навистина ние во делегацијата на Европската унија навистина сме задоволни со прекрасната соработка која што имаме со општина Крушево, навистина сме задоволни за начините со кои што сме били во можност да принесеме се со цел да се подобрат состојбите и животниот стандард тука во Крушево. Whether that includes the restoration of the building that's behind us at the moment, whether it's the building of a sports hall which is now widely used, whether it's the conversion of the street lighting into LED lighting, which means that it's a help to deal with the issue of electricity bills, or whether, as today, it's about increasing the touristic choice that exists here in Krushevo through the event which we will be holding shortly to build, to show the completion of the paragliding site very close to here. Исто така од другата страна, значи Европската унија има придонесено дали тоа во врска со реставрација на зградата која што е зад нас тука, исто така на изградбата на спортската сала која што на широко се употребува тука во Крушево или преку претварање на уличното осветлување на лед светилки кои што навистина даде голем придонес за намалување на сметките за струја тука во Крушево или поддршката која што Европската унија ја има дадено преку проекти за зголемување на туристичкиот извор на спортовите кои што се нудат тука во Крушево, настан на кој што накратко после овој настан ќе се придружиме се со цел да се изгради локација за параглайдинг која што е блиско до оваа локација. And there will be more to come because as this country moves forward step by step on its reform paths, so changes will be needed to be made here on the ground, including in places like Krushevo, including on issues such as environment, water, waste disposal. And we from the European Union will be there to support that process. Исто така од другата страна тоа што сакам да кажам, значи не само овие проекти кои што се спроведуваат сега, се разбира дека во иднина ќе доаѓаат и многу ќе се имплементираат и ред други проекти затоа што како се приближуваме до Европската унија, тој процес на проширување како што се спроведува и се реализираат реформи во оваа земја, се разбира дека многу промени ќе се случуваат тука на самиот терен и не само во Крушево, туку и во другите градови, сушност промени ќе се случуваат во сферата на животната средина, во сферата на менаџирање со цврст опат, па и во други сфери на општественото живење. Се разбира дека Европската унија секогаш ќе биде тука со нејзината поддршка се со цел да ми помогне во тој процес. And maybe a word to my fellow citizens in the European Union, if you're looking for a spot to spend your summer or any other time of the year, in your trip to North Macedonia, you have a place here which has world-class paragliding, a place which has remarkable cultural and natural heritage, a place where you can see the greats such as Martinovsky, and you can also learn more about Proevsky, the remarkable singer which are known to many.
This is a wonderful place, and I urge you and encourage you to come and visit Kruševo, which is really a remarkable experience. Thank you very much. Благодарам. Исто така, од другата страна, имам уште една порака која би сакал да испратам до моите сограѓани во земјите членки на Европската унија. Ако барате место во кое што би сакале да го поминете летото, тоест летниот распуст или летните одмори, или ако планирате патување до Република Северна Македонија, повелете во Крушево, затоа што тука имате локација од светска класа за параглайдинг. И исто така во Крушево имате богато културно и природно наследство. Ако барате уметност, тука го имате великанот Мартиновски и исто така големиот Тоше Проевски, познатиот пејач кој што мислам дека на повеќето од вас ви е познато. Така да јас навистина силно ве охрабрувам, тоест граѓаните на Европската унија да дојдат да го посетат Крушево, затоа што е навистина изворедно искуство. Ви благодарам уште еднаш. Може ли едно прашање Да, на може. Значи, Македонија во кандидатскиот процес за Европската унија. Ваш став како се одвиваат реформите во овој момент со оглед на тоа што најмногу е запнато околу уставните измени? Thank you for the question. First of all, I would say we're living in a remarkable moment in history when we have seen, as a result of the war in Ukraine, we've seen an intensification in the process of enlargement and in the understanding that the enlargement process itself is in the interests of the European Union for stability and security reasons, as well as the Western Balkans. Првата работа која што би сакал да ја кажам е дека живееме во извореден момент во историјата на целиот свет поради војната која што се случува во Украина, која што всушност значи засилување на процесот на проширување на Европската унија, и мислам дека самото разбирање во моментот во Европската унија дека треба да се продолжи со процесот на проширување, затоа што првенствено тоа е во интерес на Европската унија заради незината стабилност и безбедност, меѓутоа исто така и во интерес на стабилноста и безбедноста на Западниот Балкан како таков. So now is a time of momentum and of huge opportunity. And it's really important that the country seizes that opportunity to move forward on the accession path decisively. And I believe it can do that. И исто така, јас мислам дека сега е клучното време, сега е клучниот момент земјата да ја зграбчи таа можност за да се придвижи напред на тој пат, во тој процес, и мислам дека може да го направи тоа. And you're quite right, there are two issues here. First of all, the question of reforms. The fastest way to join the European Union is by implementing reforms. Reforms which are in the interests of citizens, but reforms which mean that you can really reap the benefits of accession when you join. The pace is not fast enough. You need to move forward more rapidly, more urgently, and that means that everyone needs to come together from across the political divide to agree that the reforms are our priority, because our goal is to join the European Union as soon as possible. Исто така, значи, се согласувам со вас дека постојат две прашања со кои што се очуваме. Првото прашање се разбира процесот на реформи. И се разбира дека ако земјата сака да се зачини во Европската унија, се разбира дека тој процес на реформи треба да се движи многу брзо. Што значи дека треба многу брзо да се имплементираат реформите кои што првенствено се во интерес на самите граѓани, и се разбира тие се во интерес на придобивките кои што самата земја и граѓани ќе ги почувствуваат кога ќе станат земја членка на Европската унија. Динамиката на спроведување на тие реформи не е толку брз како што ние би сакале. Тие реформи, таа динамика треба да биде многу побрза, многу подинамична, и тој процес на реформи изискува сите во земјата, сите чинители, вклучително и сите политички партии да седнат заедно и да се согласат дека тоа е врвен приоритет за земјата, за да може земјата што поскоро да се зачлени во Европската унија. Concerning the constitutional change, I wouldn't describe it as a stumbling block. I think the important thing is to demystify this whole issue.
што се однесува на уставните измени. Јас не се согласувам со вас дека се тука, значи дека тоа е главната гоченица. Први што треба да се направи е да се демистифицира тој цел процес. First and foremost, of course, it's a sovereign choice for this country to take. But nonetheless, I think we'll have to look in detail at the proposals that come out of the working group. But essentially what is happening is to make explicit what is already implicit within the constitution, that Bulgarians, people who self-identify as Bulgarian, would be included within the constitution. Првата работа што би сакал да ја потенцирам што се однесува на уставните амандмани, тоа е суверена одлука која што треба да се носи од самата земја и мислам дека тоа што треба да се направи е да може да се разгледат сите предлози кои што ќе произлезат од работната група за уставните амандмани и всушност да се направи, да се објасни експлицитно што веќе стои имплицитно во самиот устав, за да можат, значи, луѓето кои што се само идентификуваат како бугари, како бугари, да можат да бидат вклучени во устав. By moving forward, this sovereign choice, it doesn't affect your identity, it doesn't undermine your language or your history. And in fact, the experience of countries that have joined the European Union is exactly the opposite, that by moving forward you strengthen your country, your identity and your language. Всушност, со самото придвижување напред, вашата земја не го губи идентитетот, не го губи јазикот, ниту пак историјата. Всушност, искуството од тие земји кои што се зашлили во Европската Унија е токму спротивното. Како што земјата напредува на тој пат кон Европската Унија, всушност како ојачува како земја, така и идентитетот и јазикот на истата земја во рамките на Европската Унија се засилува. So in brief, I would say we live at a time of enormous opportunity and it's important not to miss that opportunity and to move forward as rapidly as possible to join the European Union, which I believe is a realistic and achievable goal. Thank you very much. Исто така, од другата страна, мислам дека тоа што првенствено треба да се каже дека пред земјата на вистина има огромна можност и тоа што треба да се подвлече, дека не треба да се пропушти ова можност, напротив, земјата треба да се придвижи напред кон Европската Унија, што е можно побрзо, затоа што ова е цел која што е реалистична и е достижна. După ista delegația, în cap cu ambasadorul și prot luama comunei de Crușua și Alanță Ospiț, feciră vizită pe sala de sportu ca este în cadrul de sculia de mese na umoski borce de Crușua, a cui renovare и de scade tun de proiectele finanțate de Uniunea Europeană. După ce, delegația lu vizită parkingul Ninte Mečkin Kamen, ca este adrat în cadrul de colaborație a namise de Crușua și Elbasan la localitate de Iosboiră piloții cu paraglideri, a coadjutor a Uniunii Europeană. Ația Ninte de Ospiți griră, celnic la comunei de Crușua, domnul Tome Hristoski, ambasadorul David Gir și celnic la Căsăbălui Elbasan, domnul Gledian Latia, ca zbura ti rolia și importanța aici proiectul ti daule comune și ti doi căsăbați, ca vas preducă numai știma bună andamu saire și legătură a namise de Crușova și Elbasan, ma și ti ma avut o ofertă ti turiștii și ti de duni șare pe păzare de turismolu. Coțe și multu cama turiștii vai viziteze doi căsăbați. De care BTC programa oficială, ospiții putură să răzbuneze și spurbuiască tradițională măcare și bere de avuta gastronomie a Căsăbălui Crușova. Yes.